Ова се секојдневните обврски на Исмет. Нарад се го носи својот син по скалите. Енис Рамадани е парализиран, но татко му верува дека постои терапија од која може да му се подобри здравствената состојба. Но семејството не е во состојба да плати. Коштате ми е, јас сум поносе, па шкак ѓали се, он е мон поносе. Јас сум способен за работа и сакам да работам, но треба да се грижам за него, да го носам по разни терапии и болници. Лошо се чувствувам, неговите другари играат, одат на училиште, а мојот син е во количка. Лекарите вела дека тој ќе може да оди, сега почна да зборува и бара храна. Семејството Рамадани живее со 4000 денари месечно од социјалната помош што ја земаат за Енис, недоволно за сите потреби. Условите дома ни се многу лоши, но фала му на Бога што се стопли времето поради тоа што имавме многу проблеми во текот на зимата. Дува ветер, паѓа снег и дожд и сите соби капат. Секој агол на куќата е распукан. Мајката Руфија најмногу од се сака еден ден Енис да закрепне од болеста и да живее во подобри услови. Најголемата желба ми е да го видам застанат на своји нозе, да игра, да има своја соба, да го видам како гледа телевизија и да биде среќен. Да имавме барем една средена соба, да не го малтретираме горе-долу по скалите. Семејството Рамадани искрено се надеваат дека хумани луѓе ќе тропнат и на нивната врата за да им помогнат.